Обединувачко и помирувачко, вака ВМРО ДПМН го оцени годишното обраќање на председателот Ѓорги Иванов. Според оваа партија, тој точно и прецизно ги посочи проблемите со кои се соочи Македонија. Сепак, од шефот на државата очекувале по-конкретно да ја посочи одговорноста за тоа кој тргувал со националните интереси за сметка на лични цели. ВМРО ДПМН, како што рече членот на извршниот комитет на партијата Милошовски, ќе направи се Македонија да добие стабилна влада. Пораките на председателот Иванов дека нема да се согласи со било какво редефинирање на Република Македонија во насока на бинационална држава, кантонизирање или било кое друго редефинирање, е пораки кои што треба да стигнат до секој одговорен и совесен политичар во државата и пример за тоа како се бранат националните и државни интереси. Република Македонија точно е дека е мултиетничко и мултијазично, мултиверско општество, но пред се е унитарна држава и во интерес на сите граѓани е да ја зачуваме унитарноста и стабилноста на Република Македонија. СДСМ пак со став дека Иванов го нападнал мнозинството граѓани кои избрале промени, СЈО, ЕУ, НАТО и целата меѓународна заедница, и дека тоа е продолжение на политиките на конфликт на Груевски. Според СДСМ, граѓаните препознале дека Груевски и Иванов ги загрозиле државните и националните интереси. Според БЕСА пак, Македонија мора да пристапи кон редефинирање на политичкиот систем, на меѓуетничките односи и на севкупниот државен систем, каде што и албанскиот јазик ќе биде официален на целата територија на Македонија. Според Фатон Фазлиу, шеф на кабинетот на председателот на БЕСА, тоа што го има изјавено Иванов не е во надлежност на председателот на државата. Иванов во својот говор се повика на функцијата командант на вооружените сили и дека ќе го направи она за што положил заклетва, односно дека ќе го брани суверенитетот и територијалниот интегритет.